Денеска излегов да гласам на избирачкото место каде што години наназад гласам со своето семејство. Очекувам дека тоа ќе го сторат што е можно поголем број на граѓаните на Скопје, општо во Македонија, бидејќи новата градска администрација што ќе ја предводам ќе го црпи така легитимитетот. Во секој случај, како и да биде резултатот, вечерва Скопје ќе има нов совет, предводен од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија.